Зоран Заев е готов. Владењето со свиткана кичма завршува. Дене завршува најсрамната и најкриминалната епизода во поновата македонска историја. Завршува Заев. Ова е денот за кој се обврзав пред моите соработници, пред партијата кон која 3 години тие истите водат прогон. Пред народот кон кој сакаат да го избришат. Пред граѓаните кон кои удира и ги осиромашува овие 3 години. Дека оваа власт мора да падне. Заев и неговата антинародна и антимакедонска влада да си замине и никогаш повеќе да не се повтори. Денес дојде тој ден.